Снежна покривка од скоро 10 сантиметри синоќа се распосла во Велес. Снегот веднаш го запали црвеното светло во надлежните служби. Екипи од работната единица јавна чистота при јавното комунално предпријатие Дервен од рано изутрина се на терен. Над 30 работници и еден ровокопач се ангажирани за расчистување на улиците и тротоарите. Согласно годишната програма за работа, која ја донесе Советот на Општина Велес, Дервен ги чисти трите мостови во централното градско подрачје, улиците кон црквите, до болницата, филтерната станица и уште неколку во централното градско подрачје, како и тротоарите во тој дел од градот. Обврска за чистење на снег имаат и граѓаните. И тие утро во чистеа пред нивните домови, пред зградите, а најмногу пред трговските објекти и дуќаните. Ако тоа не го направат денеска, можно е комуналните инспектори да им напишат казна, која се движи помеѓу 30 и 50 евра. Дел од надлежните служби во Општина Велес подготвени го дочекаа јануарскиот снег. Дел и годинава ги изненади. Сепак најмногу проблеми им создаде на возачите, а најзадоволни секако беа немладите. За поголемо уживање во снегот ќе треба да се почека друга прилика. Според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, во наредните денови времето ќе биде потопло. Температурите ќе се движат помеѓу 8 и 10 степени. Можно е да има и врнежи од дошт. Со 40 тони соло и 90 кубици ризла, екипите на јавното предпријатие Македонија Пат ги расчистија сите приоритетни регионални и магистрални патишта во Велес и Велешко па се до Демиркапија. До 5 часот утро во вработените на јавното предпријатие со 7 товарни и 2 полутоварни возила успеа да ги оспособат сите патни правци кон велешките села. Проодни се патиштата кои водат до Чашка, Богомила, болницата Јасеново, а утро во екипите интервенирале и на регионалниот пат од Чашка до Дреново. И тие во овој момент се проводни, нели со за сега се влажни, така да во вечерните часови кога паѓаат температурите или во утринските часови ќе продолжиме со одржувањето со опесочување и посолување нивно, поготово на осојниците и на мостевите каде што нели има повеќе веројатност од нели замрзнување. Сепак од јавното предпријатие со препорака до возачите, без зимски гуми и задолжителната зимска опрема, граѓаните да не тргаат на пат, поради подмрзнување во ноќните часови. И препорака до сите учесници во сообраќајот е да во овие зимски услови возат внимателно, држат пропишено расстојание еден од друг и да се прилагодат на условите за патот и секако најголемата препорака е да не тргнуваат без зимска опрема затоа што навистина многу им помага поготово во овие услови кога има замрзнат коловоз на некои места или па кога што има остатоци од снег и каде што е во тек чистењето на патиштата, бидејќи ние со една интервенција секако дека не можеме да постигнеме црн коловоз. Има некаде остатоци од снег и затоа е добро да имаат зимски гуми или во крајен случај ланци, меѓутоа овој пат немаше потреба за ланци, овој пат сите што имаат зимски гуми нема никаков проблем во одвивањето на сообраќајот. Екипите на Македонија пат континуирано го расчистуваат снегот и кај градските гробишта и болницата, оттаму велат дека се подготвени да одговорат на сите предизвици што со себе ги носи снегот. Врдарскиот плански регион со германска донација ќе реализира проекти во 4 општини. Доби финансиска помош од Развојната агенција ГИЗРЕД. Со сума од околу 50.000 евра ќе финансира проекти во општините Чашка, Неготино, Демиркапија и Свети Николе. Првиот проект кој ќе се финансира, а се однесува на општина Демиркапија, изработка на техничка документација за етно село Клисура. Целта на проектот е развој на туризмот во тој дел од регионот. Изработка на техничка документација за нова индустријска зона УЗ-8 во Општина Неготино е вториот проект. Со овој проект ќе се овозможи локален и регионален економски развој. Останатите два проекти исто така се однесуваат на изработка на техничка документација за водно снабдување на 6 околни села во Општина Свети Николе и техничка документација за реконструкција на патот Чашка село Горно Врановци. Финансиската помош е за изработка на техничката документација потребна за реализација на проектите. Овој процес треба да заврши до август. Според договорот со ГИЗРЕД, Врдарскиот плански регион има период од 7 месеци за подготовка на техничките карактеристики. Инаку во планираните проекти бил вклучен и Велес. Општината конкурирала со проект за новата индустријска зона во Караслари.
проект за новата индустријска зона што се планира во Каласари, но имајќи и сознание дека процесот ќе трае малку подолго време, а сознанието поточно договорот беше потпишан, така општина Велес ќе си го сфинансира во проектот, некој беше планиран и општина Велес со изработка на техничка документација за новата индустријска зона. Од Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион велат дека постојано се изработуваат проекти кои со странска поддршка би можеле да се реализираат. Така моментално се подготвува документација за помош на регионалната занаетчиска комора. Се предвидува набавка на компјутерска опрема. Една година затвор доби екс-директорот на Кирокјучук. Ваква одлука донесе Велешкиот суд, прогласувајќи го Киро Камчев за виновен поради злоупотреба на службената должност. Во обвинението стои дека пред 4 години циглите кои биле запленети поради долг кон Прилепска фирма, фабриката ги продала, па со тоа фирмата од Прилеп била оштетена со 66.000 евра. Долгот што го имала туланицата кон Прилепската фирма требало да го исплати со 204.000 парчиња цигли, но таа испорачала само 53.000. Испораката престанала кога починал извршителот кој работел на предметот. Извршителот кој го заменил не ги затекнал циглите кои биле наменети за Прилепската фирма во кругот на фабриката. Директорот на Кирокјучук во стечај ја негира вината. Инаку против него во изминатите години биле поднесени десетина кривични пријави за злоупотреба на службената положба. Брзиот раст на автомобилската индустрија, поволните бизнис услови и продуктивна работна рака. Ова се главните причини поради кои е зголемен интересот кај автомобилските компании за инвестирање во Македонија. Министерот за привлекување странски инвестиции Веле Самак смета дека автомобилската индустрија е во постојана потрага по земји во кои ќе смести дел од производствените погони. Та индустрија е постојано под притисок, значи е регионална индустрија, тука не може да селите фабрика во Кина или во друг дел на светот, мора да биде во Европа. Се барат постојано локации кои се со конкурентни услови, каде што има продуктивна работна рака, а исто така се има ситуација кога одредени автомобилски производители растат многу побрзо од други автомобилски производители во Европа, претежно тоа го гледаме со германските автомобилски производители, и тие засебно повлекуваат нивните добавувачи да градат нови капацитети. Според министерот Самак, државата не е ориентирана во пронаоѓање само на автомобилски компании. Додава дека постојано се преговара со различни инвеститори. Сепак, најголем интерес за отворање фабрики во Македонија проявуваат фирми кои произведуваат опрема за автомобили. Во овој момент мислам дека може да има многу повеќе странски инвестиции и ние не пребираме на некој начин во која или каде, меѓутоа одиме реално онаму каде што имаме и најголем потенцијал и можност за успех, а постојано имаме дискусии со фирми од различни други сектори. Инаку наскоро и Велес ќе се вброи меѓу градовите во кои ќе се произведуваат автомобилски делови. Во март треба да почне изградбата на германски маркарт. Во фабриката ќе се сместат погони за изработка на електронски клучеви, контролни табли за управувачи, централни конзоли за врати и прозорци. Според најавите на инвеститорот, тука е предвидено да се вработат 500 луѓе.